Оценката на ВМРО-ДПМНЕ е дека не смее да се намалат платите во администрацијата до минималната плата, бидејќи тоа штетно ќе влие на нивниот стандард и на економијата. Наместо тоа бараат укинување на непродуктивните трошоци. Имате ли намера да се откажете од минималецот во јавниот сектор? Како што веќе кажав и во пресконференцијата, Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ ниту имале, ниту имаат намера да се откажат од нешто. Или да поддржат нешто кое што е во интерес на граѓаните и во интерес на државата. Почитувани граѓани, ова е време на солидарност. Ова е време во кое што сите ние треба да се ставиме во функција на зачувување на здравјето, во функција на зачувување на секое работно место, во функција на обезбедување на минимален приход за секој граѓанин. За да го одржиме целото тоа, сметаме дека навистина во ова време треба целиот овој товар, сите заедно како граѓани без исклучок, да го поделиме товарот, за да може да го одржиме нивото на јавната потрошувачка на стабилно ниво, секако да го одржиме буџетот стабилен. Овие мерки се чин на патриотизам, затоа што патриотизам е да се зачува секое работно место, патриотизам е да се обезбеди минимален приход за секој граѓанин на Република Северна Македонија, затоа што само солидарни, одговорни, храбри, спремни и одлучни да се соочиме со овие сериозни предизвици, ве уверувам дека само така може да излеземе како победници. Ви благодарам.